Овој атрактивен и уникатен геоморфолошки релјеф е дел од меловите кај Пешчевско, во близина на селото Црник. Овде пред 2,5 милиони години имало големо езеро со животински и растителен свет. Со векови се таложел езерски материјал, од кој настанале дебели наслаги и се формирале карактеристични седиментни карпи. Како што минувало времето, климата се менувала, па и наслагите добивале различна боја, форма и димензија. Така денес природата извајала величествени амфитеатрални форми, кои наликуваат непресечена инка. Тука е едно прекрасно подрачје, има прекрасни видик, пейсажите се прекрасни, така е доста посетено од туристи. Кој најчесто ги посетува меловите? Па доаѓаат пред се планинари, научници доаѓаат на истражување, има и така љубители на природата и други сите добронамерници кои сакаат да ги видат овие убавини. Ние се трудиме, ги покажуваме, ги доведуваме тука и тие ги гледаат, ги фотографираат, се интересираат како настанале, како дали се заштитени, дали се истражувани. Меловите во Црник имаат посебна вредност поради својата редкост и репрезентативност, но и тие не се заштитени како споменик на природата од Министерството за животна средина, а од Обштината Пехчево вела дека се уште немаат планови за управување со нив. Стручњаците сметаат дека геотуризмот е можност за развој на источниот регион, ако се нуди заедно со планинерењето, планинскиот велосипедизам, сафари со џипови и други видови разгледување на природата.